Со разводот се разделуваат брачните другари, но детето не може да се разведе од еден од родителите. Е ставот на Сдруженијето на родители со иницијатива за заедничко родителство по развод. Во Собранијето започна дискусија во која се бара измени на законот, во делот кому да припадне детето по разводот. Од Сдруженијето бара да не има прв и втор родител, туку детето да има рамноправно двајца родители. Излеговме со неколку предлози. Всушност, она што ние го заговараме е да се воведе заедничко и одговорно родителство по развод или раздалба, што во превод значи дека тоа треба да се случи од правен аспект и од практичен аспект. Од правен аспект тоа значи дека треба да се напушти овој член 78, каде што предвидува само еден родител да остане одговорен за чување и воспитување децата по развод или раздалба и наместо тоа да се вметне член дека 20 родители остануваат еднакво одговорни, независно од нивната брачна состојба. И втората работа која што предлагам е да во практична смисла се пропишат правила како тоа ќе се регулира, како центри за социјална работа ќе ги донесуваат решенијата. Многу родители со исповед дека проблемот е во самите центри за социјални грижи. Без образложение им било дадено дозвола детето да го гледаат само 4 дена во месецот. Билјана Вичева има право да ја гледа кирката само 2 викенди во месецот. Атанас Илиев последен пат својот син го слушнал во август минатата година за неговиот роденден. Детето живее во Србија. Родителите бараат и измени во делот на оцелување на детето со едниот родител во странство. Кога ние се појавивме таму како двајца родители, не постоеше основа дека ние треба да се насочиме пријателски или да најдеме заеднички одредено решение за тоа, нели, како ќе бидат воспоставени тие видувања со нашата ќерка. Но едноставно се најдовме на едно бојно поиште, буквално, каде што пред нас се постави една борба. Борбата ќе добија оној кој е помоќен. Е сега, кога станува збор за моќ, тука имаме нели од различни аспекти, дали таа е политичка или економска, небитно. Оваа иницијатива ја подржуваат и од Канцеларијата на Народниот правобранител. Васка Байрамовска објаснува дека најголем дел од представките се од страна на родителите, кои нивните деца ги гледаат неколку часа во месецот. Покажува дека секоја година